истовремено да ги поздравам жителите од нашето село Могилец и присутните гости на оваа свеченост. После векови поминати веќе нашето село доби мост, каде што жителите и автомобилите сега нема да ја поминуваат рекава директно преку водата, туку ќе врват преку мостот. А се за тоа секако е заслужен нашиот градоначалник, кој што во својата програма ја стави на агендата изградбата на овај мост. Наша задача како месна заедница од село Могилец е да избираме проекти и да ги предложуваме до градоначалникот, до локалната самоуправа и до сега сите тие проекти со ред па и овај мост е предвреме реализиран и се надеваме дека во најскоро време и исто проектот кој што е доставен до локалната самоуправа ќе за реализација на асфалтирање на патот Лак Могилец ќе биде реализиран. Инаку со опуставањето на овај мост од 2,5 километри до селото, порано жителите мора да поминат до 10 километри за да дојдат на ова место да ги обработуваат меѓуто. Сега го поканувам градоначалникот на општина Македонски Брод, господин Милосен Војневски, да го пушти мостот во свечена употреба. Тука е председателот и на местната заедница нашево село, господин Дупчо Синединовски, а претходно за ова дело што е направено, местната заедница во нашево село го доделува благодарница на градоначалникот Милосен Војневски за што ни овозможи и односно што успеа да го направи овај мост. Повелете градоначалник. Това е еден мал проект, но многу значаен за вас, кој во нашата предизборна програма беше предвиден во 2014 година. Со ова докажуваме дека све што сме ветиле ќе исполниме и пред време од тоа што сме го ветиле. Овој мост за мештаните од ова село, во нивно барање ќе значи многу, како што кажа вашиот представник, да не вртите 10 километри да дојдете до своите ниви, сега веднаш преку мостот ќе можете да ги обработувате нивите, а исто така ќе бараме средства и се надевам дека во најскоро време ќе се собереме пак и вашиот пат за село Могилец да го асфалтираме и заеднички да го пуштиме. Јас ви благодарам и заеднички да одиме понатаму. Однесува за растението фоја кое што го има на влезот во селото, ве молам послушајте ја песната. Танцот на фојата. На влезот во селото, венчално накитена, осамена во полето од погледи негувана, крај блискиот извор символ на поколенија, гордо танцува фојата, светлоста, светоста, могилечка, поречка, се македонска. Вековит белег, подпис на срцето, печат неизбрисан из векови носен, седело на погледи тајни, фоја накитена од спомени. Спомена не пишуван низ векови, времеплов, си крепки страни се ги отвара изличот на кревот ветар, синиш ги разголува незините долни избразвани страни кои танцовито се лелеат под размрданите крошни, те лево, те десно, те напред, те назад. И тогаш чини село порече пропејува, како да е внатрешноста на фојата дом на живи духови, зародиш на љубовни зачесоци, танцува фојата од мисли, погледи и копнежи разгорена, извор на ноти од многувековни песни, радосни, таговни, недоиграни, недопеани, недопрени. Еј, народе, македонски, слушни го плачот на фојата за танцот од минатото. Браво! Браво!